Делчевското основно училиште „Ванчо Пркје“ е државен училишен вице-шампион во кошарка. На државно првенство во Скопје. Таму зедоа четири екипи учество. Победниците од полуфиналните две екипи продолжија во финале и во финалето, значи, изгубивме од екипата на Струга и така стигнавме до второто место. Поддршка за младите делчевски спортисти дојде и од градоначалникот Трајковски, кој денеска организираше прием за младите кошаркарки. Јас како градоначалник на општина Делчево се радувам со секој успех на нашите спортисти кои што фигурираат на територија на општина Делчево. Во овој случај училишниот спортски клуб од „Ванчо Пркје“ со гордост ја претставуваше нашата општина, ги претставуваше нашите сограѓани и станаа државни вице-шампиони во кошарка. Ја користам оваа прилика да им го честитам освоеното второ место и да им посакам уште многу, многу успеси во наредните сезони и наредната сезона да го освојат првото место и да го донесат златниот пехар во Делчево. Но најважна од се е мотивацијата за бавење со спорт на децата, како најефикасниот играч Елена Ангеловска со 47 постигнати поени. Имаше доста тежина со противничката екипа Струга, но првата ја добивме сигурно. Па, кошарката за мене значи еден спорт кој што многу сакам да го играм и на терен ја давам сета моја сила. Вице-шампионската титула е вредна колку и шампионската, а младите и надежни кошаркарки од Делчево уште еднаш потврдија дека таленти и надежи на македонскиот спорт секогаш се кријат и на истокот од земјава.